Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите кремисимо торта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: 600 грама плазма бисквити, 100 грама мелени плазма бисквити, половина килограм маргарин, 1 литар млеко, 300 грама шеќер, две кесички прашок за пудинг од ванила, шест лажици густин, 200 грама кафен еурокрем, три кесички прашок за шлак крем, 300 милилитри млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 40-ина минути. Во тенџере на оган налеваме 600 милилитри млеко. Го додаваме шеќерот. Во преостанатото млеко во мензурата ги додаваме густинот и прашокот за пудинг. Мешаме со жица за матење. Непрекинато мешајќи, во зовриеното млеко во тенџерето ја додаваме содржината од мензурата. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Во длабок сад го ставаме маргаринот. Матиме со миксер додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксерот додека смесата се соедини. Потоа ја делиме смесата на три еднакви дела. Во едниот сад го додаваме еурокремот. Во другиот мелените плазма бисквити. Матиме со миксер додека смесите се соединат. Во млеко ги потопуваме плазма бисквитите. Од бисквитите редиме на послужавник формирајќи два реда. Врз бисквитите го нанесуваме филот со мелени плазма бисквити. Редиме плазма бисквити и филуваме со филот со еурокрем. Повторно редиме плазма бисквити. Филуваме со филот од ванила. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлак крем и 300 милилитри млеко. Матиме со миксер додека шлак кремот ја добие потребната цврстина. Целата торта ја премачкуваме со шлак крем. Преостанатиот шлак крем го ставаме во готварски шприц. Со помош на шприцот со шлак крем го украсуваме крајот на горната површина на тортата, а потоа и страничниот дел. Со топчиња шлак крем на горната површина на тортата ја завршуваме декорацијата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!